Трајко Велјановски, Спиро Ристовски, Милена Киевски и Владимира Атанасовски сториле кривично дело терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедност од член 313 од кривичниот закон. При определување на видот и висината на кривичната санкција, судот ги ценеше олеснителните и отежнувачките околности кои стојат на страна на обвинетите. Судот, обвинетиот Трајко Велјановски, за кривичното дело терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедност од член 313 од кривичниот законник го осудува на казна затвор од 6 години и 6 месеци. Согласно цитираните членови, судот обвинетиот Спиро Ристовски за кривичното дело терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедност од член 313 од кривичниот законник го осудува на казна затвор во трајање од 6 години и 3 месеци, во која казна, согласно член 47 од КЗ, му се засметува секое лишување од слобода и време поминато во притвор и куќен притвор, односно сметано од 22.2019 од 17.25 часот до 21.12.2020 година. Согласно цитираниот член, како и членовите 3, 4, 7, 29, 32, 33, 34, 35, 39, 40 и 41 од КЗ, кој што претходно ги направив, судот обвинетиот Милена Киевски за кривичното дело, кој му се става на тоа, го осудува на казна затвор во трајање од 6 години и 3 месеци, во која казна затвор, согласно член 47 од КЗ, му се засметува секое лишување од слобода и времето поминато во притвор и куќен притвор, односно сметано од 22.2019 од 17.45.1.7.2019. Согласно цитираните членови, обвинетиот Владимир Атанасов, судот, обвинетиот Владимир Атанасов за кривичното дело за кресување на уставниот поредок и безбедност по член 313 кривичниот законник го осудува на казна затвор во трајање од 6 години.